Министерството за здравство соопшти дека во Гостивар денес е регистриран нов пациент заболен со коронавирус. Ова е втор случај досега на гостиварското подрече. Сепак, информациите за првата пациентка носат оптимизам. Првиот контролен тест кај неа е негативен, а за да се прогласи за излекувана, неопходно е да добие и втор негативен контролен тест. Синоќа имав телефонска врска со пациентката, која беше радосна и ме извести дека првиот тест е негативен после 14 дена, меѓутоа со тоа не е дефинитивно прогласена како негативна, бидејќи треба во рокот 24 часа да има два негативни теста. Денеска ќе се тестира повторно и ако испадне и тоа негативно, тогаш ќе речеме дека дефинитивно е излечена. Колку што знам, таа ќе продолжи во домашни услови со своето семејство. Во Гостивар денес инаку се одржа обука за волонтерите кои што ќе дистрибуираат пакети со хуманитарна помош за социјално загрозените семејства. Инфектологот Фадил Цана им даде совети и препораки како да се заштитат себе си и оние на кои им ја делат помошта. При секоја таква дистрибуција, без оглед дали ви е близок, дали ви е пријател, дали ви е роднина, ве молам држете дистанца. Сега во екот на ова ширење, на ова зараза, значи најновите сознанија укажуваат дека, иако што е мерка од среден век, но дистанцава е една од најважните мерки, потоа нели и личната заштита, ракавиците и маската, која ќе придонесе да се прекине зинџирот на пренесување на новиот вирус. Надлежните ја користат секоја прилика да ги повторат апелите до граѓаните за почитување на мерките за превенција и спречување на ширење на коронавирус. Кризниот штаб на Гостивар повторно ќе одржи состанок во понеделник.